Belchev. Dr. Belchev was born in Potele, in Aegean, Macedonian. He left during the German occupation in the Second World War, moving to Bitola. He completed high school there, and subsequent to a high school, he joined the movement against the occupators for the liberation of Macedonia. He eventually went on to Poland, where he completed his university education, and he does speak both Polish and Macedonian. He is the author of several textbooks dealing with the literary activities of the Aegean Macedonians. And he obtained his doctorate back in 1956. He's worked at the University of Macedonia as an assistant in Polish literature. He spent time in Macedonia, in Australia, and then returned to Macedonia to publish many articles in many Macedonian newspapers and magazines. He is an expert in ancient Macedonian language and inscriptions, and he's a very vibrant educator and poet. Once again, would you please give a warm Canadian Macedonian welcome to Dr. Tashko Belchev. Ще започна с разговора с Диоген, но най-големият парадокс е, що един народ, мал, но с голема история до денес да си обара своето бинето, да си обара своето име. То е наистина некоя казна. Се слушава македонскиот народ. Малко по-близко. Се слушава македонскиот народ дека Боже не проколнал Александар. Причините кои се знае. Ја остави Македонија и отиде некаде да шири културата, цивилизацијата, некаде преку морени и океани се до Индија. А други викат дека не е верно. Тој многу ја сакаше митологијата македонска и особено Дионис. И навистина, ако ги земеме трагите, тој е отишол точно по неговите траги. Со таа разлика што првиот го учише народот како да живее, што да саде, што да јаде. А овој другиот сакаше да направи една цивилизација на земјата, да нема луѓе со разни имиња, туку единствено човекот да биде, или би рекле денес, земјанин. Македонците имат три големи цивилизации. И јас нема да ви зборвам за било какви историски настани. Јас само ќе ви ги напомнам цивилизациите, бидејќи во мојата тетралогија, која веќе две книги имате во своите раце, Македонија 4000 години, писменост, култура и цивилизација. И грците се обидува да напишат таква книга, тоа е повеќе пропагандистичка, но заборавија во неја да стават во насловот јазик. Боже, македонците немале јазик. 4000 години, грчка цивилизација и историја. Каде е јазикот? Тие не беа неми. Имаме, за жал, до денес луѓе и во највисоките наши научни установи кои веруваат дека македонците биле грци, биле од грчкиот ген. А се и обратното. Две и пол илјади години го лажат светот, измислувајќи разни приказни.
Првата цивилизација македонска, тоа е митолошката цивилизација која се развиваше на подножието на гората Олимп, а боговите ги качија малко повисоко горе и од тука Гура, Уран, првата личност родена од Геја, а Геја тоа е Гена, а Гена на македонски тоа е жена, а жената е роткиња. Од Геја грците направили Гис, додека за тоа име грците го употребуваат Хома, ако некој знае грчко тука. Значи нема врска тие со таа митологија. И некако успеале да се надоврзат, додека сите имиња на боговите носат наш древно-македонски корен. Да почнеме од Зеус. Латинците го викат Деус. Грците го направиле Theos. Значи немаат ни едните ни другите етимологија, немаат корен, немаат основа. Основата е древномакедонска. Зеус значи звезда. Оној кој ги ослободил своите браќа, што ги голтал крон за да не го предаде својот престол. Не е само тоа. Земите кои сакате од 12 богови, грците до денес ги викаат дека тоа се богови и ништо повеќе. И им дале по некоја функција. Атина ја сметат за богиня на мудроста, што не е вистина. Атина се роди во главата на Зеус, со штит, со копије и со железна капа. Тоа е богиня на антите. Тоа е денешната Атика, која би требало да се вика Антика. Од тука Анти. Атина би требало да се вика Антика. Но ја вика тие Атина. Потоа имаме ние Афродита, жена која се родила во морските бранови од познатата приказна со трагедијата на нејзиниот татко Уран и гените кои паднале и создале огромни бранови и тука се родила Афродита, Афра. А на македонски јазик до денес Афра, тоа е нешто кое горчи, кое боли. Додека грците од овој збор направиле пена. А пената кај нас, тоа е убаво нешто, сладко, вкусно, кај млекото и о повеќе други изработки. Значи, сите богови на Олимп имаат имиња древно-македонски. Илијада, и Одисеј, започнуваат и завршуваат на гората Олимп. Грците немале, немаат и не можат да имат било каква врска со нашата митологија. И Илијада, и Одисеј биле напишани не од Хомер. Хомер по наредба на еден од атинските тирани кој му наредил да ја погрчи, а што можел тој да погрчи, освен да стави грчки завршетоци на зборовите ос, ас, ес, ис. Тоа најдобро ќе ви го каже мојот колега, кој е меѓу вас, Одисеј Белчевски, кој ги почна да ги реди зборовите еден по друг и јас се надевам дека ќе појде до крај. Таа прва цивилизација, митолошка, е поврзана не само
Ми ѓу себе туку та е тесно поврзана со топонимијата над која јас и во првата, и во втората, и во третата книга ја обработувам. Грците немаат топонимија. Тие дошле некаде во последниот милениум од денешен Ирак. Таму им е гнездото. Беа истиснати заедно со финикијците. И сега кога од финикијци тие го зели писмото и го направиле, го погрчили, мислам, си зачувале 24 букви, а ние имавме повеќе фонеми, ние додадовне и други, односно нашите прадедовци си прилагодија и Ш, и Ж, и Ч, и Щ, и Дз, што грците не го поседувале. И не можеле да го поседуват. Тоа биле народ кој дошол на овие терени како пирати со ограничен број на зборови. 80% од старогрчкиот литературен јазик тоа се зборови или како што ги викат тие глоси од древните македонци. Затоа што целата таа митологија почнува како и епосот и завршува во Македонија. Дури и самиот збор глоса не е нивен. Глоса значи глас. Тие немаат свој збор ни за Бог. Според сите оние што досега јас ги реков за боговите, почнува со Зеус, а тоа е нивниот Теос. Значи го позаимиле од финикијците, од венедите, од древните македонци подлечено, бидејќи нити во Финикија, нити пак на друго место кај што живееле венедите, така таму е изградена оваа митологија. Не, таа е изградена во центарот на Македонија и пантеонот гората Олимп. Целата ономастика и минијата на боговите се тесно поврзани со планините. Да почнеме од Олимп. Ништо друго тоа не значи освен Омбол, добиен преку Метатеза. А Омбол на македонски значи нешто што блика. Тоа е извор, изворище. Веднаш под него течат две реки. Од едната страна е реката Пиникос потамос, останато до денес, а тоа е Пенис река, река која тече од височините на Олимп. По другата страна имаат грците и до денес не ја измениле и не можат да изменат и никогаш нема да ја изменат таа топонимија. Е Селена, потамос Селена. Тоа е зелена. Сенките, така. Да. Карши Олимп е планината Дзена, а боговите имали и свои непријатели. Тоа биле джиновите. Таа била планината на джиновите. Дзена ја викат затоа што тие не можат да кажат Дзена. И од тука джин. Да. Јас би зборувал без крај се разбира за првата таа цивилизација која поврзувам со Крит, например, до денес чесите, ако сакат да кажат авиација, Крите се, тие викат до Криту. Та, што значи Крит? Не е значи ништо друго, туку место каде што мајката го спасила Зеус, да не го голтне и место него му дал да голтне камен завиткан во пелени.
И той бил причина да ги ослободи своите братя и потоа си ги поделиле функциите. Посейдон. Поседувач на дно. Да, како што е Македонија, имаме дон, дно, ниско, така. Како што е богот Македон, според приказните се разбира, ние имаме тука од една страна приказни, а од другата страна имаме научни податоци и знаеме дека Македон ништо друго не значи, туку е од со основата дно, дон, дно, и од тука ќе најдеме реката Дон, така, а синот на Македон се викал Олган, така, бог на реките, и како што гледате, најголемата река во Европа го носи неговото име, тоа е Волга, како што Македон го носи името на самата Македонија. До денес синовите на Македон се живи во нашата топонимија, Бер, Берска планина. Тоа е син на Македон. А Македон е син на Зеус, е еден од 12 богови. И како што гледате, топонимијата не лаже. Финикијците, кога дошле од индонезијските острови и го оставили името Индонезија, како и Индија денешна, од Винди, а на германски Винден или Славен, тоа е синоним, едно и исто. Кога еднаш гостував јас како визитинг професор во Германија, имаше еден Шмидт, ја види мојата заинтересираност и вика, добро, нас Фасмер не учише дека таа топонимија во Грција е од 6 и 7 век. Јас веднаш морав да му ја затворам усата и му реков, кој ти докажете, вие од кога потекнува вашиот Берлин, Бреслау, Герлец, Одра, Ниса, тогаш доете ги збораме од кога потекнува топонимијата во Грција и во Македонија. Таа има на 2.500 основни единици, а секоја основна единица можеме да помножиме со 100 до 150 микротопонимија, што значи секој село има Долче, Вирче, Тумба, има Нива, што значи станува збор не за 3500, туку за 35.000 топонимски единици. Грците дошле во Грција, тие се доиденици. Нивната историја почнува со персијските војни, де факто. Така. И кога не можеле да застанат, бидејќи тука пелазгите, а тоа е исто што и финикијците, и венетите, и македонците, и епирците, и сите други имења, како што е Тесалија, например, до денес тие не дале одговор, тие не знаат што е Пелопонес, немаат свој грчки корен, а Пелопонес е полуостров, Пела тоа е половина, а Неси тоа е нешто кое занесува наоколу вода. Како што е остров струи, како што е оток течи. Така, сите три збори биле древно-македонски, односно финикијски и венецки. Ете со тие работи, јас се занимавам по 4 книги, тоа е првата цивилизација, каде што спаѓа и теогонијата. Теогонијата тоа е дел од филозофијата, така која зборува за
създаването на боговите така рубиле. Първо били многото богови, много Божие, политеизъм, така, и сите тие се родиле в Македония. В Македония се родил, така, и последният монотеизъм, бидейки цветето изпратено на Дева Мария, последната избраница на Феос, Деос или Цеос, била Мария, така, и изпратеното цвете било лично от Него. Що значи и християнството, ако вземете последната книга, коя все още е в печат, така, и аз докажувам дека и денешният монотеизъм со Исус Христос, Той е син на Феос, го викат гърците. Исус Христос е Божий син и ние така велиме. Така, е що ми е Божий син, значи е последният син от многовете синови, що ги имаше Зевс. Втората цивилизация, за да не ви мачам много, тие, кои се интересират, ки ги найдете, аз донесов неколко книги тук, а други ки ви пратам, тежко е по авионите се разбира да влечкаш, а още пойки, ако си неспособен да ги влечкаш. Така, но ке найдеме средство да ви изпратам аз и от втората книга, коя за сега ни сами от аз не знам защо години и пол още я държат, не я пущат на пазарот. Четвъртата е тук, тя ви я оставам, така тя слушате сигурно по радиото фрагменти от нея. Тоа е за теогонията, за политеизмот и монотеизмот. Да. Втората цивилизация в Македония, то е цивилизацията на времето на теменидите. Теменидите, то е през името, що го носеше Филип Александър. Тамо има, почнувайки от... Почнувайки от Аминда и завършувайки на Александър IV, око изпадят Филип II и неговият син Александър Велики. Ово ист фасмер, кой твърди дека тоа е топонимия на словените от 6 и 8 век, сам си противоречи, бидейки за нив вели дека тие имале корен словенски или вински, винден, да. А тоа на германски значи расен. То се знат на македонски е чемен, темен, теме и чеме, тоа се две близки фонеми, така, кои со времето по път на палатализацията се измениле, но збор станува, како што гледате, за племе, за род, гена, ако сакате, и тоа е македонско, ако гърците се го потребуват за своје, така, от истите оние финикийци, венети, винди, вандали, тесалци, епирци, до денес отворите го атласот на Гърция, ќе видите дека народно Епир, главен град, го има финики. А финики значи финикийци. А финикийци за целе оставија Сидон, Табор, Кипар, Финикија, Картагина. Што значи? Еве, сите тие се наши имиња, на нашите прадедовци, така, на, од нашиот корен потекнуват. Еве, една Картагина, да ви кажем. Што значи Картагина? Не знаат гърците што значи Картагина. Но ние им викаме дека Картагина, тоа е карт, гард, град,
Η Γίνα, ο Τούκα Γέννη, ποτόκι σε ρόδα του Γέννη, τάκα ή το άστο σε δίκα νοβ γράτ. Γκρτσιτε, παρήρατ, η βέτνας πο Καρταγίνα πόρβα ή Καρταγίνα φτώρα εις γράδοβατ Νεάπολης. Ή το ανέα γκρτσικό. Η νέα εοδνόβο, πακνάσμπορ, ή πόλης ε εις το τάκα νάσ' κόρε. Πόλης значи μπό. Много луѓе кај што се збират за разлика од разбиените села по планините, така, кога се надвикуваат и до денес во Црна Гора, така, тоа е село и град. Таа е втората цивилизација, што значи, тоа е македонизм, а не хеленизм. Не можеше Александр да шири грчка култура. Пред се таа и не постоеше. Јазикот што го свораше Александар, 80% беше од јазикот на Илијада и Одисеј. А јави го и Одисеј меѓу вас белчески. И Одисеј белчески и не е можо да ги прочитате тие работи. Ете видите, немаме време, инако, така, секогаш мене кој ќе претерам, некој ме плеснува. Да. Третата цивилизација е пак во Македонија. Тоа е времето на Кирил и Методи и на цар Самуил. Битката на цар Самуил не беше ништо друго освен обновување на империјата на Александар Велики. Но ете се најде една псевдомакедонска династија, така до денес не може да се помират со овој термин дека тоа не беа македонци, не можат да видат македонци тие кои ги ослепија 14.000 војници во Беласица кај Вадоча. Значи, како што гледате и описменувањето второ, описменување на словените, што мислат дека грците го сториле тоа, не, се е обратното. Прво, ние ги описменивме грците, ние описменивме Европа, и ако сакате, целиот индоевропски народ ние го описменивме. И денес да молиме да не викаат македонци. Имаме и за тебе слика од Майкл Форд. Благодарам крајно на почестен сум. Така, и ако останам жив, ќе ги издадам уште 6 книги, што ги имам на